Концертот по на оперски арии на студентите од класата на професор Билјана Јовановска Екимовска беше одржан на 23 март 2003 година на факултетот во музичка уметност. На овој концерт учествуваа сите студенти на нашата класа, како и Надежда Петровска, која е постдипломец со нашата класа. Во програмата беа застапени повеќе познати арии, но редоследот е направен според стилските епохи, затоа што нашата професорка доста стручно ги изработува самите програми и соодветно на типовите нагласови што ги содржи целата наша класа, а во нашата класна бројуваат многу различни гласови, според тоа е направена и програмата и почнуваат и, на пример, Дарко започна со Росини, на крај завршивме со Вердиева арија која исполнуваше Ѓорги Цуцковски. Јас сум Цуцковски Ѓорги, студент во трета година во класата на професор Билјана Јовановска Екимовска и на овој класен концерт отпеав две арии, меѓу кои арија од Донецети, тоа е арија на Неморино од операта Љубовен напиток, потоа арија на Дегрие од операта Манон Леско и на крајот концертот, заедно со колешката Ивана Андоновска, отпеавме дует на Цучене и Марико од операта Трубадур. Овие арии се од огромно значење за мене и за мојот напредок во кариерата, да речеме, а исто така и работата со мојата професорка Билјана, која што многу труд вложува во изградување на нашите гласови. После овој класен концерт, Факултетот за музичка уметност и операта Примената ни дадоа можност да настапиме со оркестарот на операта во рамките на вечерен концерт, наречен Млади надежи. На овој концерт ја пеев аријата на Неморино од операта Љубовен напиток, исто така со Ивана Андоновска го отпеавме дуетот од операта Трубадур. Настапувањето со оркестар исто така за нас е од огромно значење и се надевам дека во рамките на нашето студирање ќе имаме уште такви можности. Јас сум Милена Арсовска, четврта година на Факултетот за музичка уметност. На овој концерт се представив со две арии. Првата е аријата на Памина од операта Волшебната флейта, а втората арија е аријата на Лучија од операта Лучија де Ламбрамур. Овие две арии ги работев изминатата година и исто така се од многу големо значење за мене и за мојот напредок. Аријата на Лучија исто така ја утпеав и на концертот Млади оперски надежи, кој одеше во рамките на мајските оперски вечери. Јас сум Десанка Попѓоргиевска, иначе сум сопран, во пеам во класата на професор Билјана Јакимовска Јовановска. На концертот што се одржува секоја година традиционално, ја пеев аријата од Моцарт, арија на Дорабела од операта Кози фан тути, така прават сите. Јас и Милена работиме хонорарно во операта на Македонскиот народен театар, учествуваме во сите опери, во сите настапи што ги одржува операта и сме учесници во хорот. Дел од нашата класа се представивме и на концертот на Скопско лето 2002, каде што се представив со аријата на Джилда од операта Риголето. Покрај овие два настапи, минатата година настапив и како солист во квартетот во клавирскиот концерт на Димитрије Божаровски со Македонската филхармонија во рамките на манифестацијата Денови на македонската музика. Un dottor dell'Albia sorte, queste scuse, signorina. Signorina, vi consiglio mia carina, un po' meglio.
Thank you.
круто.